Се кројат лозијата и пред Свети Трифун, времето поволно за резидба на виновата лоза. Овогодишната резидба е започната уште пред месец дена, велат лозарите за М-нет телевизија. Децидни се тие дека до 1 април треба се да е завршено, а тоа означува дека до тој датум лозијата треба да бидат окроени и изврзани. Времето е погодно започната више пред месец дена. Да се кројат чисто, педантно, да не се остават повише и ред други работи. Отиме сега пуна фаза сме, додека можеме, и така. 1 април треба да е се завршено. Кроење, врзување, одма врзуват. Ние кроеме, други врзуват и така. И оваа година лозарите се надеваат на добра рожба, но со оглед фактот на добриот снег, дождот и влагата, тие очекуваат на вистина тоа да се случи. Не. Мислам, не влијаеше, не коевме тоа време, паузиравме. Во тај смисла, ако рачунаш. Секоја година се надеваме на подобро, бате. Секоја година се надеваме на подобро. Сега годината е добра, има дожд, има влага земјата, али рано е да се каже за тоа. Инаку традиционално и оваа година сите лозари за празникот Свети Трифун ќе ги закројат своите лозија и ќе принесат лепи вино во слава и чест на светителот, кој се смета за нивен заштитник.